Како што знаете, особено бевме нападени во однос на цените на нафтените деривати. Па дури, јас бев залепен на плакати ни Скопје и се чувствував дека сум најголем криминалец во државата. И тогаш кажував дека сето тоа се лажни вести. Изминативе 2 до 3 недели, пред се, заради паѓање на цената на нафтените деривати на светските берзи, како и намалување на курсот на доларот, регулаторната комисија за енергетика ја намали цената на нафтените деривати за повеќе од 30 денари. Тој тренд продолжува и денес.